Во среда, четврток и петок на шеталиштето во Штип ќе биде одржан пролетен саем на мед. Најавуваат од Пчеларското здружение Пчела 2014. Ние ќе бидеме сабајле од 9 часот до попладне, до 7 часот, среда, четврток и петок. Во овој ќе биде пролетен саем на мед, бидејќи имавме есенски исто така саем на мед. И ќе учествуваат претежно пчелари од ова поднебие. Освен што ќе биде понуден оригинален мед од нашето поднебие, пчеларите од Друштвото Пчела ќе организираат и едукација како да се препознае оригинален од фабрикуван мед. Сега ние освен мед ќе изложуваме и сите пчелни производи што ќе ги имаме, ама најмногу акцент сега ќе посветиме на оригиналниот мед, бидејќи има многу фабрикуван мед напуштено во оптек. Сега, тоа е целата работа, бидејќи има многу луѓе што имаат проблеми со шеќерот и сега фабрикуваниот шеќер го качува шеќерот и го намалува имунитетот на луѓето. Ние на тој начин само ние моментално ќе дадеме на луѓето, ќе ги запознаеме дека треба да купуваат мед од пчелари, од познати пчелари, да си имаат, како што си имаат матичен лекар, да си имаат матичен пчел. Штипските пчелари очекуваат подобра комуникација со граѓаните. Не само во текот на сеемските денови, кои во Штип се одржуваат два пати годишно, но и во текот на целата година. Ние сите што имаат потреба од прашање, бидејќи медот е здравјето на новиот век, медот, прополисот и пчелните други производи, моментално посебно прополисот е моментално најјак природен антибиотик што може да се собере од природата. Ние можеме сѐ да ја објасниме како да се употребува медот и пчелните производи, кој бенефит ги има, зошто треба да се употребува и така натаму.